Значи 29 ноември, тоа е наш трет концерт поред. Значи веќе трета година го организираме истиот концерт со екипата. Ова година имаме огромна чест да биде со нас легендарниот Дадо Топич. Кој што имаше исто така спомнато дека за прв пат во Македонија, ако не се лажам, или? Не, за прв пат во Струмица. Така. За прв пат во Струмица, не се сеќавам дека бил Дадо Топич друг пат во Струмица. Така. Барем јас и разговарав така со повеќе луѓе и мислам дека е прв пат во Струмица. Пак да не се лажам, ама мислам дека е прв пат во Струмица. Имаме прекрасен повод, 50 години од песната Македонија. Што сите ја знаеме? Така е, за мене тоа е можеби и најубавата песна за нашата земја. Се согласувам и јас да те кажам. И огромна чест и задоволство што ќе можеме да ја делиме сцената со легендарниот Дадо Топич. Тука на концертот ова година ќе биде и Стефан Илич со својот стринг квартет од Србија. Имаме еден проширен состав што тоа ќе изгледа и ќе звучи така како што треба на едно друго ниво, што мислам дека и не се случило нешто такво до сега. И да не зборувам пред време, так. Ама цела екипа е фантастична и добриот тим, кога е во склоп тука, нема избор за друго мислење. Так. Трет концерт навистина не е малку. Значи, браво, честитки. Верувам дека деновиве нон-стоп вежбате, како ви оди, што ќе има поразлично за разлика од предходните два концерти, ете малку повеќе, барем, да откриеме барем нешто пред концертот. Значи, се вежба буквално секој ден и за мене нема поубаво нешто од тоа да се вежба секој ден. Се разбира кога е добра екипата и кога е расположена за вежбање. И буквално се уживате во тоа, ја сакате музиката. Да, морам да го спомнам, значи, нашиот нов состав на Euphoria. Ќе биде Зоран Трендов на гитара, Владко Сапламаев ќе биде на клавиатури, Ѓорги Стамков ќе биде на тапани, на перкусии ќе биде Маријан Стоилов, како бек вокали ќе биде Тодор Стефанов и Ване Панов, Стефан Илич стринг квартет, и имаме уште многу изненадување што буквално можем да кажам дека баш ќе биде тоа што го очекуваме ние како бенд. А се надевам дека ќе се допадне и на публиката, но тоа нема да го откриам сега. Не смеам да го откриам.